Као прва ставка тука ја наведувам донации за поригувањата. 2014 година имаме дадено 10.000 денари за поригување со краб на езеро Трсино кај риболовното друштво Краб од Виница. 12.000 денари за поригување на црничани пред одржувањето на Крабската лига. 7.700 за поригување на река Брегалница во Штип. Во 2014 година имаме платено 71.400 кон шум за поригување во 2013 и 2014 година. Тука се поригувањата влезени на Треска и Вардар за 20.000 денари, веднаш после првиот мушичарски куп, потоа поригувањето на Маврово со 16.000 денари, во кој влегува и донацијата од 6.000 денари од Леуново, поригувањето на Мавровица со 10.000 денари. Севкупно одлив на отсметката за поригување изминатата година имаме околу 100.000 денари. Тука треба да се има во предвид дека беше планирано и поригување на Стрежево, река Струмица и некој ревир во Куманово. Стрежево се одложи и очекуваме наскоро да се реализира ова поригување. А исто така очекуваме и некој од концесионерите од Куманово и од Струмица да не известат која ќе поригува за да го исполниме и она што го ветивме. Знаете дека Рибар 2011 како одговорно здружение и како здружение кое максимално предонесува за спортско-рекреативниот риболов во државата. За своите цели кои на секоја година се поуспешни и поуспешни, имаат партнери и луѓе, индивидуалци, субјекти кои ги подпомагаат нивните цели. Затоа сакаме да излеземе нели најкоректно, фер и да ги спочитуваме истите. Јас ке прозивам додека претседателот ке ви ги врачува благодарниците лично. Значи, оваа година решивме да доделиме неколку благодарници, односно најразлични благодарници за најразлични придонеси. Првиот е за особен придонес кон целите на здружението. Представникот на Vertigo Design VMO, представникот на Марти Спорт. Аплодисменти, аплодисменти. Представникот на Сара Спорт. Аплоз, аплоз, аплоз. Вака сега, значи, втората категорија што сакаме да доделим на благодарници е за особен придонес кон спортско-рекреативниот риболов. Станува збор за господин Радован Димитриевски. Следната категорија, што веќе е традиција на секој годишно собрание, е благодарница за репортер на годината на форумот www.ribar.com.mk. Веќе неприкосновен, две години мислам назад, е Орце Стојчевски, Океј Рибар, поели оги. Последната категорија што е новитет оваа година е за најнадежен млад риболовец, член на здружението Риба 2011. Го повикувам Филип Ивановски Фико. Да дојде при благодарница. Рибар 2011 е релативно младо здружение во Македонија риболовно. Дружение на спортски и рекреативни риболовци. Формирани сме во 2011 година и целата идеја за формирањето на сдружението потекна од форумот на сајтот Ribar.com.mk, каде што се најдовме повеќе, многу истомисленици, кои што сакаат да сторат нешто повеќе за риболовот во Македонија. Од аспект на подобрување на условите за риболов, поригување на водите, борба против рибокрација, тоа се нашите главни цели кои што не водат во здружението. Значи се формиравме во 2011 година, баш во оваа сала во спортскиот центар Борис Трајковски.
И денеска броиме над 1000 членови на Македонија. Имаме членови, речи си, од сите градови и помали места во Македонија. Имаме луѓе кои што ја поддржуваат нашата идеја, кои што допринесуваат на најразлични начини за остварување на нашите цели во Сдруженијето. Се уште не сме концесионери, затоа што малце покасно се формиравме како Сдружение, веднаш по излегувањето на оние тендери, тоа што беа за издавање на концесии, но наследните тендери, здраве Боже, сакаме да ставаме концесионер, бидејќи тоа е една од нашите цели, да земе една вода која што ќе... каде што ќе покажеме како се работи буквално една вода, како се чува, како се работи, како се поривува и сите оние пропратни работи кои што следуваат законски и плюс дополнителни. Инаку, активно учествуваме во риболовниот живот во Република Македонија. Имаме извршено многу порибување на многу водни за Македонија. До сега имаме учествувано на повеќе, например, во Република Македонија. Редовно учествуваме во Крапската лига, каде што имаме неколку екипи. Имавме, значи, една од нашите екипи во 2012 или 2013 година беше одржан првата на Република Македонија. Лани бевме второто и третото место во Крапската лига. Имавме наши представници неколку години поред на светските првенства во крапски риболов. Лани учествувавме за прв пат, земавме учество и во со риболов со пливка. Оваа година најверојатно нема да учествуваме во пливка. Во Крапската лига ќе земеме учество со 4 екипи. Ќе учествуваме на мушичарскиот државен куп, кој што ќе биде втор, организиран од страна на Македонската риболовна федерација. И ќе земеме учество и на вториот спин куп, организиран од МРФ. И можам со задоволство да кажам дека одржувањето на овие купови и внесувањето на овие купови, мушичарскиот и спин купот во календарот на Македонската риболовна федерација е во најголем дел заслуга на Рибар 2011. Оваа година, 2015, сме во план да извршиме исто така повеќе порибувања во водите на Република Македонија, со тоа што се уште не имаме одлучено точно каде, меѓутоа имаме собран одреден фонд со последната новогодишна лицитација, како и со средствата кои што ќе се соберат од издавањето на државните дозволи преку нашето сдружение. И повторно тие пари ќе ги пренасочиме кон порибување на риболовните води, односно онаму каде што нашите членови највеќе ловат, затоа што нашата идеја е се она што ќе земеме од водите да го вратиме повторно во водите. Една исто така од нашите цели е искоренување, доколку е возможно, на рибокрадството во Македонија, кое што се уште е расширено. Значи, ревирите се пустошат со мрежи и со најразлични начини од страна на рибокрадците. Ние се трудиме колку можеме во соработка со државните органи, со Државниот инспекторат за земјоделство, Отсекот рибарство, да пријавуваме, да вршиме акција на каде што можеме, сам да земеме учество како логистика, едноставно со информирање, со помагање на инспекторите за по-успешно да вршат својата работа. Има во инспекторатот одлични инспектори со кои што имаме одлична соработка. Се надевам дека ќе продолжи таа соработка и понатаму, дека ќе ни излегува во пресрет на нашите информации, на нашите барања за акции. И благодарение на таквите информации и акции кои што се спроведуваат до сега, со задоволство можам да кажам дека многу е намален бројот пред се на мрежи кои што се продаваат по риболовните продавници, кои што на времето се продаваа сосема слободно мрежи, мрежички, вештерки и така натаму. Откако беа спроведени повеќе успешни акции од страна на инспекторатот, по информации од наши членови и пријатели, дефинитивно голем број тие риболовни продавници престанаа да продаваат такви мрежи, што е еден чекор понапред во борбата против рибокрадството. Се надеваме дека тоа ќе продолжи и ќе инсистираме и ќе се бориме
колко може да го намалим Рибо пократството в Република Македония. Нашето сдружение има организирано повеќе еколошки акции, че имаме учествувано во пошумување исто на повеќе региони со помош на, тука би ги спомнал, Пинарес, фирмата, која што ни во неколку навредните ни донираше садници за пошумување. Имаме извршено и повеќе еколошки акции, имаме собирано смет по езера, по реки, на Козјак имавме голема еколошка акција направена, каде што неколку залив буквално ги изчистивме и собравме огромна количина на смет. Планираме оваа година да направиме во плане, во преговори се договара една голема еколошка акција, за која што се уште не е дефинирана локацијата, но тоа ќе биде во соработка со фирмата Пакомак. Тоа ќе биде еден дел на еден вид на нивна обштествена одговорност и наша заложба за промоција на еколошките вредности. Ќе направиме таа голема акција каде што ќе се вклучат голем број на члени на нашето сдружение, ќе се исчисти некој голем потек од некоја река или езеро и воедно ќе се изврши големо порибување на таа вода која што ќе исчистиме, како наша заложба за развој на риболовот на таа вода. Почитувани гледачи, тоа беше се во оваа емисија Бистро и со добар поглед до наредната емисија.